Слаба раздвиженост повторно на пазарот во Штип и оние кои што излегоа пазарот го оценија како скап. Се купуваше според потребата, ама најмногу костени и јаткасти плодови, кои граѓаните велат дека ги печат дури оганот е разгорен во ледената зима. Едногласни се тие дека ќесето се полека се празни, па за оние кои што имаат ниски примања, велат воопшто да не доаѓаат овој петок. За нас пензионерите ние јаки пензии, 12.000 сега, ич не и се плашам. Да ти кажем што купим. А, чекај. Аронија. Аронија, лепче, гравче и орисче. Се за сега. Барате ли си гравче еве петок? Да, обавезно, секој петок. А тоа не можеш. Тоа се е увозно. Кој ка сака нека ми кажува. Ја гледам од тие што зимам, 10 вреќи денеска донесе, сите ги продаде, вика има домашен грав. И јас сум од село, бил сум, не сме толку имале. Тоа е неверојатно, се е увоз. Јас купи јабуки, црвен пипер, буковец. Скапо си. Ептен. Продавачите велат дека производи има, но со оглед фактот на студениот бран, сепак се задоволни од излезеноста, бидејќи мразот и снегот си го прават своето. Па, за сега да не се пофалиме, ама добро е. За почеток. Сега вај период, вај луѓето помирливи се малку, па бидејќи има се зимано, ама сепак се вали е изненадуване кој што го па сакат, сакат ги мандарините, сакат го портокал, тоа јужното овошје. А овака зеленчук нешто? Зеленчук купуваат марули, купуваат спањак, претежно тоа. Слабо. После 11 сати излезеа луѓето и стварно направиме скромен пазар, ама направиме пазар. Инаку покрај јаткасти плодови граѓаните купуваа и овошје, и тоа најмногу мандарини, киви, портокали. Се уште можеше да се најде и прас за оние кои што немаат купено уште од есента.